Volkswagen извести дека започна со продажба на новиот Голф во Германија, за почеток во Лайф изведба со 1,5 литарски мотор со 130 коњски сили и цена од 27,5 илјади евра. Оние што пак се трпеливи, Volkswagen Golf 8 на почетокот на идната година ќе можат да ја добијат неговата основна верзија за помалку од 20.000 евра. Токму оваа бројка беше предизвик за Германците да испитаат колку всушност тој навистина чини во споредба со примањата на тамошните работници. А заклучокот е бомбастичен. Новиот Голф е ефтин како никогаш порано. Математиката тие ја поддржаа со зголемените плати и историски ниските камати. Таа покажува дека за плаќање на една месечна рата од 7-годишен кредит за новиот Голф во Германија ќе бидат доволни 14 часа работа, а за новата полна цена 1082 часа. Претходната генерација ги чинела своите сопственици 16,5 часа месечно, односно вкупно 1099 часа. Најскап бил Голф 6, за кој биле потребни 1205 часа работа за да се плати целиот автомобил. Кредитите пак биле најнеповолни во време на третата генерација, кога за една месечна рата требало да се работи скоро 20 часа. Пресметката за првата и втората генерација нема, бидејќи пред 1991 година во Германија не постоел униформиран начин за пресметка на платите. Колку за информација, денес просечната работничка нето плата во Германија изнесува околу 18,5 евра за работен час, што е двојно повеќе отколку тогаш.